Според податоците на Државниот завод за статистика, за 2014 година регистрирани се 1075 бесправно изградени објекти на ниво на цела држава. На источниот регион Штип е со најголем број на регистрирани дивоградби, и тоа со бројка од 49, по Штип е Виница со 24 бесправни објекти, Кучани со 19, Дилчево 12, Македонска Каменица 11 дивоградби, Пробиштип со 9, Берово со 7, Пихчево 4 и Обштина Зрновци 1 изграден бесправен објект. Откако стапи на сила законот за легализација, бесправната изградба на објекти се санкционира, но сепак се продолжува со нелегална градба. Уште од почетокот на мандатот на градоначалникот Захариев во 2013 година беше објавен јавен апел до сите граѓани на Штип, посебно оние кои што градат, дека со доаѓањето на секоја градежна сезона треба да се ги подготват сите документи, значи вклучително и градежна дозвола за своите градби. Меѓутоа очигледно дека одредени субјекти продолжуваат со нелегална градба, најверојатно мислејќи дека на тој начин можат да ја измамат и локалната самоуправа и државата. Меѓутоа се лажат, бидејќи како и да е, тие не може да добијат имотен лист за оваа нивна дивоградба. Како прва работа, а како втора не може да спијат мирно, бидејќи во секој момент нивниот објект може да биде срушен. При избор на фирма преку тендерска постапка нелегално изградените објекти ќе бидат срушени, а со самото тоа лицата кои не го почитуваат законот самите на себе си дополнуваат поголем трошок, бидејќи покрај загубената материјална вредност тие се должни да ја платат фирмата која ќе им го руши објектот. Апелираме до сите граѓани, оние кои што градат, да повелат во општината да ги следат законските процедури, да ги набават сите градежни дозволи. Денес не е воопшто тешко, бидејќи најголемиот дел од целата постапка се води и на интернет преку овластени представници, што значи дека многу е олеснето, така што и сумите за градежно одобрение се намалени, што значи дека можат целата процедура на легален начин да ја истераат и да бидат мирни дека нивниот објект е легализиран, да добијат имотен лист и со тоа да го остават на следните генерации. Вака само ризикуваат дека објектот може да им биде срушен во секое време. Според видот, најчесто се прават објекти за домување, помошни објекти и доградба на тераси.